Ендометриозата, за разлика од карциномите, тоа не е карцином, е релативно бенигно, ние викаме заболување. Значи, меѓутоа е многу често, се предпоставува дека со подобрата диагноза, некаде една од 10 жени имаат ендометриално жариште, некаде вон местото кај што тоа треба да се најде. Значи, ендометриумот нормално е во празнината на матката се наоѓа, во кавумот на утерусот. Меѓутоа, ова е некоја негова атипична локализација, која што има многу теории како тоа доаѓа на други места, најчесто оди во јајниците или во перитониумот во абдоминалната празнина, во стомачната празнина. Таа болест на почетоците не дава многу јасни и сигурни симптоми. Значи, може да даде само симптоми на дисменореа, на болни менструални крварења, некојаш и пролонгирани крварења, на диспареунија, болки при сексуални односи, некојаш некои нејасни симптоми поврзани во тек на самиот циклус. Меѓутоа, тоа е она прва фаза во која што дури многу често и не е диагностицирана. Во понатамошната фаза дава како цисти на јајниците, кои што се полнат, ја ги викаат така наречени чоколадни цисти, кои што се полнат со крвта фактички, што истекува и се собира во самиот јајник. И кога таквата циста ќе руптурира, овој субстрат кој што постои внатре, многу лесно може да направи прираслици, значи адхези, меѓу јајникот, дебелото црево, матката, сите органи што постојат внатре, и веќе да даде посериозна симптоматологија. Значи, пациентките сериозно да имаат проблеми во тек на целиот менструален циклус, а поготово во тек на самото менструално крварење.